За вечноста зборуваат делата. Делата на најголемите. А вечни се тогаш, кога ни се близко до срцето. Муралите со нивниот светоглед кон дома се нашиот памтивек. Блаже Конески е роден на 19. декември 1921 година во селото Небрегово Прилепско. Основното образование го започнал во родното место, но по преселбата го продолжил и завршил во Прилеп, каде завршил и нижа, а виша гимназија во Крагуевац. Се запишал на медицинскиот факултет во Белград, но после еден семестар следи студии по филологија, за подоцна да ги продолжи на Софискиот универзитет Свети Климент Охридски. Конески не беше само човекот на нашето време, туку беше и е човекот на сите времиња, зашто големото дело на Конески почива на цврсти темели и е долговечна визија, со интелектуална моќ да го создава тоа што е повик на историскиот миг, со постојано обновливи, мудри пораки. Една од вратите на Академијата во која што студирам во Букурешт ја отворив со помош на поезијата на Блаже Конески Тешко. Мал, но сепак голем човек. Лингвист, поет, филозоф, визионер. Човекот кој што ги удри темелите на македонскиот литературен јазик, човекот на кого што треба да му бидеме благодарни за тоа. За да ја видиме големината на Блаже Конески, доволно е само да ги затвориме очите и во тишината да ги чуеме стиховите на Тешко. И ништо друго не е. Филмска сцена, филигрански сработен. Во еден стих успева да ја опее маката на македонскиот народ, а во секој нареден стих одново и одново успева да ни изненади со тоа што веќе го знаеме. А ние остануваме со грудка во грудка. Конески, по ослободувањето, активно се вклучува во стандартизирањето на македонскиот јазик и ја изработува граматиката на современиот македонски јазик. Го составил и правописот на македонскиот литературен јазик, а исто така бил уредник на речникот на македонскиот јазик. Конески е основач на студиите по македонистика на Скопскиот универзитет, чиј филолошки факултет денес го носи неговото име. Во периодот од 1958 до 1963 бил и ректор на универзитетот. Во 1967 година станува член на Македонската академија на науките и уметностите МАНУ и е нејзин прв председател до 1975. Исто така бил член на македонскиот ПЕН Центар и еден од основачите на Друштвото на писателите на Македонија во 1947 година и негов прв председател. Конески е истакнат јазичар, меѓународно реномиран славист, најзначајниот протагонист во процесот на кодификацијата на македонскиот стандарден јазик, ценет професор, член на Академиите на науките и уметностите во Загреб, Белград, Сараево, Чикаго, Лодж. Конески е вистински полиграф, тој е суптилен лиричар, автор на 13 поетски книги, лауреат на значаен број македонски и меѓународни награди и признанија, како Хердеровата награда, Негошовата награда, Златниот венец на Струшките вечери на поезијата, Државната 11. октомври. Создавајќи ја личната уметност, уметниците комуницираат со публиката надвор од формалниот простор кој што е намерен за таа работа, поточно надвор од институциите како театар, концертна сала или галериски простор. И тоа се луѓе кои што навистина ме фасцинираа затоа што тие можат да видат убавено во секоја извукана зграда, во секоја дупка во асфалтот или бетонот и сите тоа да го трансформираат во едно уметничко дело кое што навистина е вредно за почет. Познавајќи ги организаторите и уметниците кои што ги направи овие два мурали, ми се потврдува да што би имам прочитано дека тоа се луѓе кои што не бараат потврда за својата работа, ниту се желни за внимание, туку едноставно сакаат само да го поправат градот во убаво место на живење и да наликува на, например, нашиот град, да наликува на еден европски и светски град.
Творештвото на Конески е богато и опфаќа голем број прозни, поетски, есеистички и други дела. Блаже Конески. Непобитно е предизвик и инспирација за сите генерации и со неговото дело мотивира за натамошно проучување на суштинските прашања за нас. Мислата на Конески, дека јазикот е единствената наша комплетна татковина, е аманетот за сите генерации. Чувај го зборот добро брзан. Како необучен конј што знае да каса, да клоца, да мава, чувај го! Зашто ако го пуштиш така разоглавен по чаирите, кој знае која луда глава ќе посака да го јава? Починал во Скопје на 7 декември, 1993 година, но тој продолжува да живее во нашата вечност. На вечер, генерално, во Ешешки денови во Прилеп, си бртам познати оние крупчинани сградот и секоја вечер е слична предходната, исти луѓе, исти улици. Но една вечер, еден дзид, кој што беше прегрт, ми ја руши таа рутина. Забележав дека се оплеменил, се сбогатил и истрчав да видам што се случува. Се доближив и на еден кран, жолт кран, видов тројца мускетари кои што си цртаат, си цртаат, си цртаат, си уживаат. И седнат и почнат да уживам во тоа мурално шоу, што би го нарекол јас. Некои луѓе овој тип на уметнички израз го сметаат за вандализам, но јас не се согласувам со тоа. Овој тип на уметнички израз е исто така важен како и сите други уметнички изрази и уметности. Феномен, стрит артот е феномен кој што во светот дожива експанзија, а гледаме дека и кај нас се почесто почнува да се појавува. Стрит артот треба да го поддржиме и да го подпомогне. Муралот посветен на Блаже Конески е изработен во август 2021 година од страна на академските ликовни уметници Сања Јездич, Ферди Булут и Александар Джинго во димензии од 14 висина на 4 метри ширина, а во рамки на 2021-та година во чест на Блаже Конески, кој е за прв пат и дел од календарот на важни меѓународни јубилеи на УНЕСКО. Секоја чест на Центар за современа ликовна уметност за силата, желбата, енергијата кој што ја имаат и ја вложуваат за реализација на едните проекти. Затоа што ги имаме видено многу во нашиот град, исто имаат направени многу проекти надвор од нашиот град, како и надвор од нашата земја. А исто така имаат и донесени многу уметници кои што се надвор од нашата земја, овде си имаме запознато со нивната уметност и на вистина тоа е вредно и треба да се почитува. Се надевам дека нема да застанат овде, дека ќе се направат уште неколку мурали во нашиот град, затоа што на вистина има ликови кои што треба да се насликаат на некој простор кој што ќе се најде. Затоа што Центарот за современа ликовна уметност е чекор напред со времето и со околностите во кои што живееме, затоа нивните идеи се секогаш на ниво на еден европски, можам да речам, и светски развој на уметност. И само сакам да потенцирам една објава која што имаше Андреја на чело на Facebook, која што вистина ме фасцинираше, која вели дека се додека мислите дека музичарите дрнкаат на инструментите, дека ликовните уметници шлакаат со бои, а актерите рипкаат на сцена, нас нема да не биде. Да се надевам дека нема да е така. Блаже Конески е наддржавен авторитет и народен мислител, кој со своето големо дело ја задолжи нашата нација. Затоа на великаните како него не можеме да им се одолжиме. Туку ним треба секогаш да им се одолжуваме. Славата на бесмртните е бесконечна. Во книгите, низ улиците, на зидовите.